И по повеќе од половина година откако владата се пофали дека веќе се обезбедени пари за реновирање на училиштето во селото Заполжани, општина Долнини. Од тоа нема ништо. Училиштето е затворено и понатаму се распаѓа. Учениците пак од лани, од септември, се носат со комбини да учат во селото Долнини. Родителите се револтирани. Велат дека политичарите со години ги лажеле, доаѓале само за избори, а децата им учеле во мизерни услови со тоалети надвор од училиштето. Бараат што побрзо да се реновира овој објект, а децата да се учат во нивното село кое што број 250 жители. Докај е дојде на работата не е знаеме, меѓутоа нашите деца одат по Долнини, по зимски услови со комбе. Не за тоа и заради кризата со коронавирусот не е добро групирање по комбина, значи час поскоро да се направи школата е добра работа. Не знам за тендерот за што станува, дали целосна реконструкција, дали кровот делка што е оштетен, не знам. И санитарни јазли да се спроведа натре, да не би оделе надвор во трењето децата и тоа треба да се стори. Тебе и ние очекуваме кога само ветуваат, а ништо не нема направено. Де е ова година, де е ова она година, големо село, значи мора да има училиште. В година ќе има други деца. Министерката за образование Мила Царовска рече дека постапката била при крај и очекувала да се започне со градба оваа година, но не кажа детали зошто доцни целата постапка. И веројатно треба да се направи селекција на изведувач, инаку таа постапка рече си е при крај за следнава градежна сезона кој што треба скоро да започне, да може да се инвестира во училиштето за Полжани. Од општина Долнини вела дека се што било потребно тие направиле. Сега топката ја префрлаат кај центарот за пелагонски плански регион, преку кого се реализира проектот. Од центарот пак вела дека целиот проект чинел околу 85.000 евра, а парите биле обезбедени дел преку швајцарска донација, а дел од Министерството за локална самоуправа. Веќе била објавена јавната набавка за тоа кој ќе ги изведува градежните работи и во тек била евалуација на понудите. Пријавени биле 10 компании. Се очекувало училиштето да биде реконструирано до средината на ова лето. До тогаш, децата од Заполжани ќе продолжат да учат во соседното село, а жителите да се надеваат дека конечно ќе добијат пристоен објект за образование на нивните деца.